Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Спротиставени мислења кај советниците за работата на основните и средните училишта. Бурна расправа на 60-та седница на Советот на Општина Охрид. Расте бројот на деца со попречености во развојот и неможност за следење во континуитет на наставата. Македонија е една од земјите која со својот туристички производ се најде на најновата мобилна апликација на Google, наречена Google Chips. Специјалното јавно обвинителство во новиот предмет Трезор. Во собранието почна расправата за буџетот за 2017 година. Покрива во дневников избор на вести од меѓународниот спорт и светот. Секако започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. 60-та седница на Советот на Општина Охрид, меѓу точките се дискутираше и за работата на училиштата. Нова промоција на Охрид и Македонија од денеска на Google Trip. Марс нова дестинација за живење. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Спротиставени мислења кај советниците за работата на основните и средните училишта. Најголема дискусија се разви околу работата на основното училиште Григор Прлечев, поради долгот кој се провлекува од 1989 година. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски рече дека Општината комплетно ги има исплатено долговите на средните училишта и додаде дека се прават напори да се сервисираат долговите и на основните училишта. По бурната расправа, советниците ги усвоија годишните извештаи за работата на основните и средните училишта. Пред да дадат амин, советниците од СДСМ побараа за, како што беше речено, за да имаат потполна слика во извештаите да бидат внесени обврските на училиштата. Најголема дискусија се разви околу извештаја за основното училиште Григор Прличев, поради проблемот со судскиот спор од 1989 година и блокираната сметка на училиштето во 2012 година. Директорката на основното училиште Силвија Мојсовска пред советниците повторно призна дека проблемот во училиштето веќе 3 години се разгледува и дека истиот се уште не е трајно решен. Училиштето е блокирано. Јас сакам попрактично тоа да го кажам, значи да нема политика околу прашањето околу Григор Прличев, затоа што ситуацијата на вистина не е тешка. Бил проблем, бил стар, станал нов и со секоја година се продлабочува и ќе биде и полош можеби. Ние како училиште тешко функционираме, но мора да работиме. По објаснувањето на директорката за збор се јави и координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски, кој кажа дека Советот на град Охрид треба да изнајде начин како да се реши проблемот со ова основно училиште. Директорка, јас не упатив никаква критика, нити реков некогаш политичка дискусија, вие сте криви, тие се криви, оние се криви. Ова е огромен продлабочен проблем уште од пред осамостојувањето на Македонија. Нити е проблем кој што го направил Вакрачевски, нити е проблем кој што претходната власт најмало има потреба од политичка дискусија овде. Меѓутоа, треба еднаш да собериме доблест, да речиме, не го усвојуваме извештајот, што ќе правиме понатака, ако треба и седница да закажиме, проблемот мора да се реши. Ако треба да се исплатат финансиски средства, ако некого треба да се исплатат. Основното училиште Григор Прличев има и ке има проблем по долг период. Другите училишта мора да признаеме дека функционираат добро, истакна советникот од ВМРО ДПМН Ангел Јанев. Предлог на Комисијата за обществени дејности и локалната самоуправа, доколку има можности, со првиот нареден ребаланс на буџет да ги превземе евентуално долговите на училиштето со цел да се одблокира сметката на училиште, се разбере доколку тоа е возможно. Тоа е еден од предлозите. Доколку има други предлози, јас се придружувам кон дискусијата. Треба да се реши проблемот. Проблемот е наследен.
Советничката пак од СДСМ Жаклина Лазаревска со друг предлог. Предлагам, овој долг е огромен долг. Тој е долг, судски долг, од 89-та камата на камата. Обштинава нема кондиција тој да го плати. Владата нека си преземи такви долгови. Затоа што на вистина е жално да ја опторетуваме касата на општина Охрид со долг кој што е на јавно државно земјиште на училиште кое е од јавен интерес, не е приватно тоа училиште. По предлозите, секретарот на Обштина Охрид уште еднаш го образложи проблемот на основното училиште Григор Прличев и каже дека општината прави се, не само за ово училиште, туку и воопшто кај сите други да се сервисираат долговите на сите образовни институции во Охрид. Проблемот со спроведување на тоа решение што нема согласност од оние кои што ја блокирале во принцип сметката долгот да се пренесе према Обштина Охрид. Значи, инсистираат извршното решение и обврската за заплаќање да остане на основното училиште Григор Фрличев, така што таа варијанта е расчистена и сега ние бараме форма и начин како средствата да се достават до Григор Фрличев за да може да се исплати и одблокира. Меѓутоа, за жал, преговорите се уште траат, долго оди процесот. И покрај бурната расправа за финансиските извештаи на основните и средните училишта, сепак истите добија зелено светло од градските избраници. Советот на Обштина Охрид на денешната седница покрај за финансиските извештаи расправаше конкретно за долгот на училиштето према Евана. Предлог одлука за исплата на долгот на основното училиште Григор Прличев Охрид кон Евана Македонија за потрошена електрична енергија. Посебна точка на денешната седница на Советот на Обштина Охрид. По предложената точка за расправа од страна на председателот на Советот Гордана Конјановска, советниците од опозицијата се изјаснија дека нема да ја поддржат оваа одлука на Советот и дека ќе ја напуштат седницата додека се дискутира и гласа за оваа точка, како што и направија. Имено без нивно присуство на опозицијата во салата со 12 гласа за и без заведени гласови од опозициониот блок и оваа предлог точка беше усвоена од страна на Советот на Обштина Охрид. На 60-та седница на Советот на Обштина Охрид покрај другото расправа се отвори за извештајот за работата на детската градинка Јасна Ристеска. Советничката на СДСМ Оливија Пирузева Јанева со низа обвинувања за несовесно и неодговорно раководење. Директорката пак на детската градинка вели дека сите активности во работењето на градинката се преземаат во интерес на децата и се е тоа законски и евидентирано. Покрај за финансиските извештаи за основните и средните училишта, советниците со спротиставени ставови и по однос на годишниот извештај за работа на јавната општинска установа за деца детската градинка Јасна Ристеска за учебната 2015-2016 година, советничката од опозицијата Оливија Пирузева Јанева со низа обвинувања до раководството на детската градинка Јасна Ристеска за несовесно и неодговорно работење. Пирузева Јанева во своето излагање побара од директорката на градинката да објасни зошто 4 месеци се уште не е завршена реконструкцијата на градинката, да се образложи дали за превоз на децата се користат комбинијата на градинката, каде одат парите од децата за представите, парите од донациите, како и зошто родителите мора да купуваат книги кои не се задолжителни. На вистина, ова е, се ненормални услови за работа, бидејќи сметам дека на ваков начин нема доволно грижа за децата и сметам дека овдека педагогијата и грижата за децата затаила. Јас мислам дека на 1. септември градинката требаше да е готова, условите да се беспрекорни и децата да се вратат во оваа градинка. Директорката на јавната општинска установа за деца детската градинка Јасна Ристеска, Розе Костеска, истакна дека сите активности кои се прават во рамките и програмата на детската градинка се со цел подобрување пред се на условите за работа со децата, како и подобрување на образованието и создавање на идни генерации со кои би се гордееле. Костеска напомена дека донациите кои се добиваат во градинките не се земаат како пари, туку како материјални средства за градинката. Секој оној кој сака да донира во градинката може да дојде да праша што ни е потребно истото да го набави. На тој начин функционира тоа, вели Костеска. Причините за тоа што досега трае
реконструкцијата на објектот, секако се природни непогоди, фактори кои што влијаја врз одложувањето. Децата не се 4 месеци одсутни од централниот објект, туку се одселени од 26 јуни, однесени во друг објект, каде што во летен период се намалува бројот на деца преку 60%, што значи дека имаше соодветен простор за да можат да бидат грижени во соодветни услови. Покрај другото, Костеска објасни дека стариот лим кој беше изваден од централниот објект на градинката, тие го продаваат и паричните средства се наменуваат веднаш за потребите на градинката. Се поголем е бројот на деца во основните училишта кои имаат попреченост во развојот и неможност при совладување на наставната програма. Овие симптоми, односно проблеми кај децата, најчесто се забележуваат во раното детство или во првите години во образованието. Со самото тоа се зголемува и потребата во основните училишта да има стручни лица, односно дефектолози, кои ќе работат со овие деца како би допринеле за надминување на проблемите или барем на некој начин подобрување на социализацијата на овие деца во општеството. Губење на концентрација, потешкотија во читањето, неможност за следење на наставата, неможност за изговарање на некои букви од азбуката, а во поново време и аутизмот, се само дел од проблемите или симптомите кои укажуваат на тоа дека децата се соочуваат со некаков проблем во текот на нивниот развој. Овие симптоми, односно проблеми кај децата, најчесто се забележуваат во раното детство. Родителите можеби некогаш и не се свесни за тоа што се случува со нивното дете. Овие проблеми ги дознават откако истото ќе започне да следи редовна настава во основните училишта. Поради тоа во училиштата е зголемена потребата од постоење на дефектолози. Мислам дека голем број на родителите со разговор со нив, пристапот кон нашиот пристап кон нив е толку отворен, бидејќи можеби и самите не се свесни во однос кои проблеми све детето ги има додека не почне во воспитно-образовниот процес. Меѓутоа излегуваат проблемите на површина со еден отворен, искрен разговор, мислам дека родителите ги сваќаат сите наши разговори и сите наши напори како тоа детенце да го исправиме на прав пат. Дури и се дават, значи, заложби во однос на педагошко-психолошката служба или дефектологот, насоки каде тоа заостанува, што би требало да се препорача. Најчесто децата во основните училишта веќе доаѓаат со претходна диагноза. Најголем проблем за дефектолозите во училиштата представува пристапот на родителите кон своите деца. Има родители кои го прифаќаат тоа, но имаат огромни очекувања, а има и родители кои го прифаќаат тоа, но имаат ниски очекувања за детето. И во двата случаи имаме негативен исход. Во првиот случај родителите го форсираат детето и со тоа се создава фрустрација кај родителот кога нема детето да ги оствари нивните очекувања, а додека оние родители кои имаат ниски очекувања не се заинтересирани да им помогнат на своите деца, велат дефектолозите. Дефектолозите во училиштата работат индивидуално со децата кои имаат или ја приспособуваат наставната програма за да работат со нив на час, а додека децата кои имаат поголеми проблеми се упатуваат во специјални паралелки. Во нашето училиште, пак ќе речем како најголемо училиште, дури и процентуално го имавме тој број, меѓутоа во некои минимални рамки. Од година на година имаме се повеќе проблеми со дечиња кои што имаат препреки во развој на совладување на програмата. Ги обсервираме, не само од дефектологот, туку и педагошко-психолошката служба, се соочуваме со тие проблеми нивни и се одржува настава на најадекватен начин за нивното попреченост. Новите трендови во живеењето, сите промени што се случуваат во поново време, ги носат овие недостатоци кај децата. Бројот на вакви проблеми кај децата постојано расте, а ние треба да бидеме свесни дека тие проблеми се секојдневие и треба да се направи се за тие деца да ја добијат потребната помош од стручните лица. Според закон, психологот, дефектологот и другите стручни лица во училиштето имаат право комисиски да ја утврдат способноста на детето за следење на наставата и колку што можат да му помогнат на истото. Во најкраен случај, детето се упатува во установа за ментално здравје, каде оттаму со стручно мислење, ако се установи дека детето не е во можност да ја следи наставата, се упатува во така наречените специјални паралелки, кои не се секогаш прифатени од страна на родителите. Македонија е една од земјите која со својот туристички производ се најде на најновата мобилна апликација на Google, наречена Google Trips.
Република Македонија е застапена на апликацијата со популярните туристички атракции во Охрид, Скопје, Битола и во други градови, како и со ресторани и хотели низ државата. Станува збор за персонализиран водич за патување кој му возможува на туристите на полесен начин да го организираат своето патување во еден од 200-те топ градови во светот препорачани од Google. Република Македонија е застапена на апликацијата со популярните туристички атракции на Охрид, Скопје, Битола и други градови, како и со ресторани и хотели низ државата. Предложените локации се категоризирани според однапред определени стандарди на Google. Сметам дека е ова исчекор во современото сваќање на туризмот во Република Македонија, со централна позиција на Охрид како водечка дестинација. Сакам да кажам дека во овој случај имаме две, вака би рекол, позитивни солуции. Едната се однесува на промотивните активности, а втората се однесува на оперативноста, односно функционалноста на пласманот на туристичките производи во земјата и надвор од нашата држава. Мобилната апликација им нуди опција на посетителите да си го испланираат патувањето со зачувување на своите резервации, посета на омилени дестинации, план за денот, препорака за храна, како и опции што помагаат со дополнителни необходни информации за конкретната земја. Користењето на апликацијата е можно без поврзаност на интернет, а Google ова го прави со следење на неколку информации за патувањето на личноста како хотели, резервации во ресторани и слично, а потоа препорачува активности што може да се прават во близина на местото каде што се наоѓа туристот. Мислам дека преку промоцијата која на овој начин се реализира, сите туристички вредности кои веќе се дел од регистарот што се подготвува во југозападниот плански регион ќе си го најдат своето место и ќе можат да се воочат во секој миг, во секој ден и во текот на ноќта дури, значи ни со целиот период на интерес што би го имале туристите. Google информира дека приватниот сектор има можност да биде дел од оваа апликација и да ја промовира својата понуда преку означување, односно мапирање на својот производ на Google Maps. Како што соопштија од Google, одлучиле да ја креираат оваа апликација по студија спроведена на eMarketer, агенција за маркетинг и истражување во дигиталниот свет, која најави дека туристите се повеќе користат мобилни телефони за да го испланираат своето патување. Очекувањето е дека до крајот на годинава 50% од интернет резервациите ќе бидат вршени преку мобилен телефон, а до 2019-та овој процент ќе достигне до 70%. Специјалното јавно обвинителство во новиот предмет Трезор сумничи и тројца раководни лица од УБК и еден од МВР за злоупотреба на службената положба. Обвинителката Фатиме Фетај во детали објаснуваше дека во периодот од 2010-та до 2015-та во повеќе наврати преку договори и анекси за набавка на електронска и комуникацијска опрема од Велика Британија и нејзино одржување била направена штета на буџетот од над 850.000 евра. Во сите случаи, според специјалното јавно обвинителство, договорни страни биле МВР и фирмата Финзи, чиј управител бил сега починатиот Коста Крпач. Наместо опремата да биде набавена директно од правното лице од Велика Британија, како најекономичен, односно најевтин начин на набавка, според доказите со цел да се прибави противправна имотна корист за правното лице ДТУ Финзи Дојл Скопје, договориле исплатата да се изврши преку правното лице ДТУ Финзи Дојл Скопје, каде како управител од 19.8.2009 година до 3.2.2011 година било лице кое во крвно сродство со трето осомничениот, а како основач е запишано правното лице Финзи До од САД. Управителот на Финзи Коста Крпач бил сведок и во други предмети, потврди од специјалното јавно обвинителство, а истиот на 27 април беше пронајден мртов во неговиот стан во Капиштец. Истрагата на Скопското основно обвинителство утврди дека се самоубил. Поради тајноста на истрагата од специјалното јавно обвинителство засега не го откриваат производителот од Велика Британија, од кој Финзи ја набавувала опремата, а подоцна ја одржувала, иако од специјалното јавно обвинителство велат дека немало потреба за тоа.
Трезоре, што доколку отворена истрага и специјалното јавно обвинителство попладнево од судот побара за тројца осомничени да им се одземат пасошите, а за еден мерка притвор поради опасност од бегство, дека може да ја попречува истрагата и да го повтори делото. Специјалното јавно обвинителство побара и привремена мерка со која ќе се замрзне сметката и на фирмата Финзи. Покрај другото, специјалната јавна обвинителка Катица Јанева ја напушти денешната седница на Советот на јавни обвинители на која се разгледуваше извештајот на специјалното јавно обвинителство. Специјалната јавна обвинителка изјави дека е задоволна од начинот на кој комуницира со Советот, но дека е изненадена од нивната заинтересираност за работата на специјалното јавно обвинителство. Јанева во петокот ја напушти и седницата на Собраниската комисија за политички системи и односи меѓу заедниците, на која се разгледуваше 6-месечниот извештај за работата на специјалното јавно обвинителство. Согласно Законот за специјално јавно обвинителство, Јанева треба да доставува извештај за својата работа до Советот на обвинители и Собранието на Република Македонија на секој 6 месеци. Поматичната Собраниска комисија за финансирање и буџет денеска почна расправата по предлог буџетот на Република Македонија за 2017 година. Според предлогот, вкупните приходи се планирани на ниво од 187,6 милиарди денари, што е за 7,6% повеќе во однос на 2016 година. Вкупните расходи се на ниво од 206,22 милиарди денари, или за 4,5% повеќе во однос на годинава. Буџетскиот дефицит е предвиден да изнесува 3% од бруто домашниот производ, односно 18,6 милиарди денари. Капиталните инвестиции се планирани на 26,95 милиарди денари. Буџетот е работен врз основа на проекција за раст на економијата од 3%, а инфлацијата да остане на ниво од 1%. Предлогот пред членовите го образложи министерот за финанси Кирил Миновски, кој рече дека предлог буџетот за 2017 година се базира на три основни постулати, а тоа се развој кој се базира на високиот износ на капитални инвестиции, социјална заштита на најранливите категории граѓани и етапно намалување на буџетскиот дефицит, за да се постигне фискална консолидација на среден рок. Според него, главниот приоритет на буџетот е поддршка на приватниот сектор, бидејќи, како што рече, е клучен за економскиот развој на земјата и е единствен кој може да креира нова вредност. Во продолжение на дневников следува графички приказ на УДВА Метеа. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.